Прекројувањето на државната каса по катастрофалната реализација на капиталните проекти е очекуван чекор, но инвестициите мора да бидат приоритет, сметаат познавачите на проблематиката. Претседателката на Сојузот на стопански комори Данијела Арсовска смета дека скратените пари од капиталните проекти кои се пренасочуваат за поддршка на растот на платите во приватниот сектор ќе дадат резултат, но сепак мора да се почека нивниот ефект. Оваа мерка во ниту еден случај да не се поврзува и да биде оправдание за вештачко зголемување на минималната плата со измени во легислативата, бидејќи слушнавме некој најави за истото зголемување дека ќе биде на 15, односно на 16.000 денари до крајот на годината. Од невладината Finance Think пак излегоа со препораки. Сметаат дека субвенционирањето треба да се ограничи само на платите до 24.000 денари, а износот на субвенциите постепено да се намалува. Субвенционирањето со тек на време да се намалува, например следна година да биде 50%, годината после тоа да имаме 25% субвенционирање од плата, како и да се оневозможи оние субвенционирани и по високи плати да се намалат после истекот на оваа мерка. Презентираната мерка од владата нема ограничувања. Државата ќе ги покрива трошоците за пензиско и здравствено за оние работодавачи кои ќе зголемат платата на вработените од 600 до 6000 денари. Пресметките на власта покажуваат дека буџетот може да го издржи товарот. Благодарение на добрите перформанси на буџетот, на неговата ликвидност и финансиска стабилност, владата на Северна Македонија утврди дека може да се алоцират предвидените 400 милиони денари за субституирање на придонесите и да се овозможи пораст на платите. Finance Think пресметале дека според нивните препораки на државата ќе и требаат само 28 милиони евра на годишно ниво. Власта со ребалансот за оваа мерка пренасочи 400 милиони денари или 6,7 милиони евра. Пресметките велат дека на годишно ниво буџетот ќе го чинат 40 милиони евра.